Секако дека не е добро, од една страна, од друга страна, ќе не мониторираат во целиот тој процес и едноставно на поинаков начин ќе мора да ги решаваме работите. Кога ќе речам не е добро, зошто не е добро? Затоа што ја имаме можноста, бидејќи ни требаше подолг временски период, всушност да им објасниме на УНЕСКО кои се реалните проблеми. Затоа мислам дека не сватија и од таа причина побараа, а и ние ги поканивме, од друга страна, некаде во мај месец голем дел од членовите на комисијата да дојдат во Охрид и дури и неформално да ги запознаеме со одредените Да, и на терен да ја видат, да, и на терен, моменталната да се види слика. Моменталната слика. Затоа што кога ние ќе им кажеме нешто, да, имаме проблем таму, таму и таму, затоа што луѓето веќе нема каде да ги погребуваме.